Недозволена брзина на движење со 99 км на час и нецелосно исправните сопирачки на автобусот на Дурмо Турс се причините за сообраќајната несреќа што се случи во близина на селото Ласкарци, а во која загинаа 15 лица, а на 30 беа повредени, соопшти обвинителот од Скопското обвинителство Сашо Рајчев. Според истражните действија на вештаците, било утврдено дека во автобусот бил инсталиран уред за манипулација на технографот која мери брзината на движење. Осомничени во целата постапка се 7 лица, меѓу кои возачот, собственикот и раководителот на превозникот од Гостивар. Собственикот не поседувал валидни сертификати и не ги почитувал законските прописи за организирање на патнички сообраќај. Тој според досегашните сознанија на обвинителството го препуштил раководењето на возниот парк на второосумничениот, иако не поседувал таков сертификат. Тројца од осумничените се од фирмата за технички преглед, чиј собственик е истиот газда на Дурмо Турс. Бил извршен преглед на автобусот и контрола за неговата исправност во месец јули 2018 и во месец декември 2018. И покрај тоа што во јули 2018 биле евидентирани определени недоследности на уредите на сопирачки, тие издале документација дека автобусот е исправен. Во декември 2018 повторна контрола, периодична, редовна, не ја направиле потребната контрола и покрај тоа што претходно им било познато за неисправноста на сопирачките, повторно издале документација дека автобусот е исправен. И така автобусот се движи секој дневно на соодветната релација. Сите седуми на осумничени денеска беа лишени од слобода. 6 од нив се товара за тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот и за нив ќе биде побаран притвор, додека седмото лице се товари за несовесно работење во службата, затоа што издало дозвола дека технометарот во автобусот бил целосно исправен без да ги направи необходните проверки. За него ќе бидат побарани мерки за предпазливост. Според виштите лица, евидентирани се кочења откако возачот ја преминал заштитната ограда помеѓу коловозните ленти во двете насоки. Но таа брзина и несоодветната исправност на уредите за сопирање не му овозможиле да го сопре автобусот пред да дојде до наа втора ограда пред да падне во провалијата. Утврдено било и дека возачот не го користел мобилниот телефон за време на несреќата, а бил во стабилна здравствена состојба. МВР веќе постапува по проверките и важноста на издадените лиценци на двете фирми.